Понеделник, владата ќе го потпише договорот за набавка на 200.000 кинески вакцини. Во првиот бран ќе се вакцинираат 100.000 граѓани, изјави денеска на прес министерот за здравство Венко Филипче, обелоденувајќи дека владата на вчерашната затворена седница го усвоила договорот за набавка на вакцини против ковид-19 од Кина. Системот за вакцинирање е подготвен. Еве како ќе се реализира. На дневно ниво, со работа на пунктовите во полн капацитет, очекувам да вакцинираме од 2000 до 2500 граѓани. Вакцината е во форма на претходно наполнет инекциски шприц и со тоа на некој начин се олеснува апликацијата. За секој граѓанин кој што ќе ја прими првата доза, веднаш ќе биде резервирана и втора, што треба да се прими после 21-иот ден, што значи дека со оваа пратка на вакцини имаме вакцини за 100.000 лица. Вакцинирањето ќе се одвива преку системот Мој термин. Тој ќе одреди кој прв ќе се вакцинира, а имунизацијата ќе се спроведе во неколку фази. Од следната недела ќе биде функционален и сајтот за пријавување за вакцинација. При тоа се избегнува првиот чекор, на тој сајт, од тој сајт податоците се прибираат од системот Мој термин, кој што ги анализира податоците кои што се ставаат во сајтот, возраст, хронични болести и така натаму. И после приоритизацијата се известуваат матичните лекари да ги комуницираат граѓаните кои што ги избрале да бидат нивен матичен лекар, за да се утврди точниот термин и место на вакцинација. Не прецизирајќи датум, но во најкраток временски рок, министерот очекува пристигнување на првиот контингент вакцини. Што се однесува за драфт договорот за набавка на друг вид на вакцини, останува во полна важност истиот за набавка на Pfizer вакцини, со цел кога ќе се стартува вакцинацијата, истата да не се прекине, што ќе значи во континуитет имунизацијата да трае со пристигнувањето на другите видови вакцини, објасни министерот Филипче.